Поминува мандатот на власта што остава пустош од првиот до последниот ден на своето работење. Понижување и разграбување на сето она што го граделе генерациите пред нас и уништување на условите за работа и живот на сограѓаните е дефиниција за секоја власт на СДСМ. За среќа, нашата татковина ја има нашата генерација, која покрај сите притисоци и закани ја прифаќа задачата повторно да се зафати со обнова. ВМРО-ДПМНЕ, на чело со Христијан Мицкоски, никогаш не се откажа за борбата за подобра Македонија и поубава и економски посилна Струмица. Затоа ве покануваме на нашите разговори за обнова на Македонија, што ВМРО-ДПМНЕ во Струмица ги организира на 10 октомври во четврток. Настанот ќе се одржи на платото пред споменикот на загинатите струмичани во пожарот, непосредно до Тинекс маркет. Собирање на идеите и разговори за проблемите на сограѓаните и средбите со лидерот и членовите ќе започнат во 16 часот. На присутните ќе се обрати лидерот на ВМРО-ДПМНЕ, господинот Христијан Мицкоски, во 18 часот. Почитувани, Македонија заслужува и Струмица заслужува овој пат заедно да ја започнеме обновата. Ве покануваме да присуствувате на настанот, да ги кажете вашите идеи за обновата, која ја започнуваме заедно и никој и ништо повеќе нема да ја спречи. Разговори за обнова на Струмица. Заедно, време е.